По 16 години е променето менито, но не и мензата каде што јадат студентите во студентскиот дом Гоце Делчев. Останатите студентски домови Стив Наумов и Кузман Јосифовски Питу подобри услови ќе добијат во 2024 година. 1200 студенти се сместени во реновирани простории при студентскиот дом Гоце Делчев. Освен интериерот, променето именито кое студентите месечно ќе ги чини по 2400 денари. Еден од нив е и Кристијан Мехов, кој избегал од студентскиот дом Стив Наумов, тврди дека појадокот е катастрофален. Само што заврши годината со бонови и во Стив седев прва година, и беше катастрофа, за немаше ни појадок. Едни исти прескавици беа цело време за ручек или колбаси. И така, сега се има. Во однос на грејењето во студентскиот дом Кузман Јосифовски Питу, директорот на Државниот студентски дом Дарио Николовски изјави дека доцнат затоа што инсталациите се стари и треба време. Се појавија непредвидени работи кои што се дел од, пак ја напоменам и на почетокот во изјавата кажав, за стари инсталации кои што не можат да ги предвидат реновирањата кои што треба да се случат. Со тоа што ќе треба да се направи комплетно реновирање и на инсталациите за да може да се реализира проектот на промена на грејењето во тој студентски дом. И од таа причина доцниме, но проектите се завршени, реков, штом заврши ревизијата, ќе биде и размишлен проектот. Министерот Арбар Адеми вети дека во 2020 година ќе започне реновирање на 7 студентски домови, кои ќе бидат завршени до 2024 година. Продолжуваме и со реновирање и модернизација на инфраструктурата и во другите студентски домови. Како што знаете, лани сме подпишале договор со KFW, каде што се обезбедени 25 милиони евра и сите студентски домови, поточно 7 студентски домови. Од Министерството за образование известија дека во крајна фаза е проектот за студентскиот комплекс Стив Наумов, каде што целосно ќе се реновира зградата 1 и 2, а за подобрувањето на условите во Идина ќе треба да се заврши реновирањето на заедничките простории на домот Кузман Јосифовски Питу и таа зграда да се направи енергетски ефикасна.